од субвенциите. 2012 процент на неисплатени 12,98, 2013 13,07, 2014 14,47, 2015 13,58. Сега, 2017 44,52, 2018 53,16, 2019 46,09 процент на нереализирани, неисплатени субвенции. Одете таму, еве ќе ви го дадам документот. Понатаму. Ама не ми влегувајте во збор, господине Џафери. Господине Џафери, ќе си правиме муабет или ќе воведуваме ред? Имате контрареплика на тоа што Во ред, благодарам. Понатака, не е прашањето дали БДП се зголемува или не се зголемува. За друга дебата е. Прашањето е зашто ги потрошивте 600 милиони. Кога во трета изборна единица, госпоѓо Шехпаска, крупните проекти, патот од Градско за Прилеп, кој што е значаен за трета изборна единица, е стопиран, клиничката болница во Штип е стопирана и патот за Кочани две години го стопира. Сега имате три машини на лице место. Остајте кровови и библиотеки. Тоа е ситница. Имате контрареплика на оно што ви реплицира. Па вие со него.